Прашање од телевизија Сител. Дали има некакви контакти или неформални разговори со власта за избори? Кога би била наредната лидерска средба? Дали за СДСМ би бил прифатлив датум во јули, особено затоа што има многу нови болни овие денови? СДСМ е одговорна партија. Ние сакавме компромис и затоа учествувавме на лидерските средби. Но ако ВМРО-ДПМНЕ не сака договор, ние нема да дозволиме да се нанесе штета на државата и на граѓаните. Договор за одржување на предвремените парламентарни избори е можен сѐ додека трае вонредната состојба. Натаму стапува во сила законот, кој вели дека изборите треба да се одржат на 21 јуни. Ние мора да водиме грижа од сите аспекти. Грижа за државата, грижа за здравјето на граѓаните и секако да се обезбедат функционални институции. Не смееме да дозволиме да се нанесе штета на државата, штета на граѓаните и никако не смееме да дозволиме државата, земјата да ја доведеме во уставна криза. Благодарам.